видовте во моето ново видео, еве конечно Brawl Stars видео, така да денеска во ова видео ќе го добиеме Нани, ќе отвориме легендари Star Drop и се тука нешто ќе поиграме со Нани, така да како што гледате, опа, се слуша ова, сори. Така да како што гледате, сите бравлери нормално ми се на 19. Менди ја купив со 99 гема. Се прашувате, Марио, како имаш олку коинци, олку гема и олку блингови. Го купив Pro Pass Plus, случајно, така да, случајно го купив, дечки, ама тоа е се. И го купив сега, ми дадоа 10.000 коинци, многу гема, јас 99 гема потрошив на Менди да ја купам, така да сега ќе го добиеме Нани и ќе го апгрејдиме, така да, ајде, колку имам павер апови, само да видам. 1000. За апгрејдување ќе можеме, така да, ај прво е легендари Star Drop да видам што ќе биде. Така да јас ќе го отворам легендари Star Drop, ама нема да гледам што ќе добијам, така да ќе го, изгледа моите раце не се среќни, ќе го кликнам легендари Star Dropов со нос. Се може да гледате, ама ќе го кликнам со нос и бегам од соба. Три, четири. Океј, дај ми нешто убаво, дај ми нешто убаво, знам дека е Star Power сигурно. Не, ама јас ја знам играва на памет, еј, ја знам играва на памет. Знаев дека ќе ми даде Star Power, дечки. И ту, еве, дечки, мојот досаден брат дојде и еве го добив ова, значи, за Бул што ми беше кипнат, така да сега е време да го добиеме и Нани. Замисли Бравлер да добие во легендари Star Drop, ниту легендари. Дали да свичнам? Не, мислам дека Нани еден од јаки бравлери, што прави повеќе демидж. И да видам за Сквик овде ќе го одберам и така да пак имам нов бравлер, ќе грајдаме. И то денеска добив Менди, да знаете, и пак Нани. И сега Нани на шеска ќе го апгрејдиме. Ајде, не си потрошив многу. Ој, а, не си потрошив. Добро, барем со Нани ќе дојдиме до овде, до ова и пак ќе си добием 100. Барем ќе си вратам нешто. И еве го, дечки, Нани. Така да, не знам дали, не му купувам скин. Така да, ајде се со Нани ќе грајдаме, така да, ајде видиме прво како, знам како функционира, ама да се научам да играм со Нани. И после ќе клам таймлапс. Еве, ботови се нормално. Така да јас цела сезона ја завршив, оти секој ден активно играв, решавав квестови. Мислам дека ниеден ден она не промашив квест. Ама не сум сигурен. Да, ниеден ден не промашив квест, дечки. Види ја, ми избега. А, ќе ми бегаш. Знам дека е овде. Не! Не! Ама, дечки, не знам да играм. Тоа е проблемот кај овој суперо што е многу глуп. И така да сега таймлапс. Чоп. И еве, дечки, како што гледате, дојдов до 100 трофеи, се изнамачив. Не знам кога ќе дојдам со Нани до 20 ранг или до 19, ама ќе пробам, така да го стасав Михел во трофеи од пред 10 дена имав 14.000, еве го стасав, уште овој еден другар од на училиште да го стасам и тоа е тоа. Така да, дечки, тоа беше тоа за ова видео, оставете лајк и сабскрајб и ние се гледаме во наредното видео, што ќе биде специјал, како така, така да, чао!